Денеска од мовара излегува со официјално сообштение во кое се вели дека е познат идентитетот на двете жртви во тешката сообраќајна несреќа на експресниот пат Штип Кочани. 24-годишна НП од Скопје со патничка во возилото Сеат Ибица со скопски регистарски таблички и 52-годишниот ГА од Кочани со патник во автомобилот Голф со кочански регистарски таблички се жртвите од вчерашната сообраќајна несреќа која се случи на експресниот пат Штип Кочани. Владарот на селото Жиганци соопшти подпоролот на СВР Штип Гордана Панајотова. Според информациите на СВР Штип, во тешката сообраќајна несреќа во која учествуваат три возила, Голф со кочански, Цитроен со винички и Сеат Ибица со скопски регистарски таблички, повредени се 5 лица. Обвинителството синоќ излезе со официјално сообштение веднаш по завршување на истрагата на лице место од страна на обвинителот од основното јавно обвинителство Кочани. Јавен обвинител на основното јавно обвинителство Кочани изврши увид на лице место. Издадени се повеќе наредби за утврдување на причините за несреќата. Но увидот присуствуваше и вешто лице од областта на сообраќајата според првичните сознанија до несреќата дошло при претекнување. Издадена е наредба за прибирање траги од лице место за обдукција на телата на починатите, наредба за испитување примероци од крв урина од учесниците во несреќата, а ќе биде наредено и сообраќајно техничко вештачење, се вели во сообштенијето од обвинителството. Експресниот пат Штип Кочани за сообраќај вчера беше пуштен во 19:30.